Традицијата на организирани подготовки пред почетокот на натпреварувачката сезона за борачите на Спартак од Кочани продолжува. Клубот, по пауза од неколку години, за неколкумина свои членови организира подготовка на терените на Пониква на Осоговските планини. Тука се моментално се наоѓаме во одморалиштето во Пониква, сме наоѓаме на припреми. Првата група се состои од шест борача, така да не очекува наредната недела уште една група која треба да пристигне исто така на припреми. Условите се прекрасни, храната е многу прекрасна, децата се задоволни од тренинзи, има добри стази за трчање, имаме теретана, спортска сала, така да ептен е добро, супер е. Ние сме членови на борачкиот клуб Спартак. Задоволни сме од условите што ги пружи Осоговските планини. Имаме добри услови за храна, теретана имаме, спортска сала, имаме напорни тренинзи, вршиме два тренинга во денот, едниот во 7, другиот во 6 часот. Меѓу борачите на Пониква денеска беше и легендата на македонското борење Насе Насев. Воодушевен од престојот на младите борачи на неговиот матичен клуб, од чии редови и самиот потекнува, Насев ни изјави. Денес сме во друштво со младата борачка екипа на Спартак од Кочани. Се наоѓаме во летувалиштето, одморалиштето полициско на Осогово. Ја прво сакам да му заблагодарам на раководството на Осогово и на тренерот што обезбедија услови да работат овдека. Овие се фантастични подготовки на младите спортисти кои ќе ги мотивира понатаму. Се надевам дека од нив ќе испаднат и асове добри, по традиција. Едноставно сакам исто така да му заблагодарам и на оние што ги обслужуваат овде, на сите луѓе што работат од одморалиштето и се надевам ќе слушаме во перспектива за неколку години добри, добри спортски резултати. Поздрав за сите! По овие висински подготовки, борачите на боречкиот клуб Спартак ќе ги продолжат.